И ти вика, мали, не знам, лепота ли е опрашля, чистота ли е, педантност ли е, много се лепат жените, може и до лепакот да е, ме разбираш? Ама не те се лепат, бе, нема жена у малко, шо нямам преметнат. Гледа, ба, гледа, гледаш? Не свърти. Ева, кай да, гледаш ли, 6 път по минут са бајде. Джо заборавила нещо. До вечер, кай да, че седне тука на столчето и че го донесе челчето, разбираш? Ай, плукти тук се. Мали, плунката още не ти е тебе за майстор да бидиш. Ай, оди таму, найди леп, хайде. И но падане на нещо тия лепкот, ти ще го правиш сам за 3,5 минути. Не го бива, дето да ти кажа право на... те на мой другар и ми вика, дед, по тебе се лепат жени, нека седе тука, може и за него се залепе, некоя да го жениме. Вие знаят моят дупло си чар. Ем челчето, че го закръпиш, ем нея че я закръпиш. Аман бе, мали воджи от 2 години, че лепме. Не, 2 дена. Добре, остай бе, ай. Оди, вземи нещо да се напием, ми се пие нещо, ай. Що сакаш? Шо сакам? Чукни е църпката малко. Не го бива. Джаби иде, ама шо че правиш? Можеш. Види, я много лесно ги ловаме. Или директно и викам, ай лове юм, мори, седи тука и готва е работа. Стварно макам, те глупа ще рече, ама не знам шо толкова ги влече, шо се лепа толкова по мене. Свикам, може да е лошо, викат сърбите, що вече потисък, то вече утисък. Или ако комшиите нивни имате они пословица изпод великog брда, велики кукурус расте. А и ние словенците има една... Они вика... Словенците викат... Товариш. Товариш, разтовариш. Ти такнуе, нели? Воа перде да има уста да проговоре. Некнеш им беше една бугарка. Дойде и вика, обаче майсторе, дали че може да ми го закърпиш челчето. Како не може, госпожа, и викам, седи тук. Едно баба, висока, стройна. И качи, викам, тука ноджето. Го тури она ноджето, тя тука челчето. Дум, 2 пати на челчето. Дай, викам, се да го пробме на ноджето. И взе, файни го ноджето, тури го челчето, файни го ноджето, троа по-горе ноджето, па челчето. И да вика, майсторе, обаче това више не е ноджето. Викам, госпожа, това не е ни рачето, ама касно беше. И курдисаме. Терай. Свършиме, Рабошо, свършиме. И накрая ти викам, госпожа, нещо да кажеш в печата ти нещо, евентуално оценка да даеш. За лошо се деси сега. И викам, майсторе, всичко хубаво, обаче беше мек. Викам, госпожа, ами я това намерно го правя заради тебе, да не те убиям. Не да може да е твърс, може да те разцепам наполу, път ще отепам, не да може. Фала, мали. Гледай. Мелина да ги гледаш, душа, бе. Ни да те излаже, ни да те украде, бе. Да ти кажам право, по цел да си седам вака и джосва човек, моабет си прави. Преже баш правеме моабет за вия матуранти сега ще терат 20 годишнина, 17 годишнина, воа. И гледам си до терани, одат навък и натаки. Ми се преварди криво, да ти кажам право. Я нея ми старано ни на година така. До душа ме канат колегите сега, лошо е да грешам душа. И на 41 от 17 годишнина ми вика, и на 20 годишнина. Ма не е уигон, како да отидеш кога не завършиш школа? Абе, много ме мързея професорите. Те ме мързея и стално ме кутка. Една година по 3-4 години я оде. И накрая ви ще дойде до 4-та година, айде, лека по лека, и се реко, че биде цацко сега, че аз завършим. Па почва да ми текнуе чепния на, а класната не беше уиго ниш да ми рече 3 години по-мала от мене. Сикам, цацко бега от тук, работа не бива и секундарно от ме напушти. Ама не ме е криво да ти казвам.
Чаршичко школа имам. И много яко излезох денешно от чаршичкото школа. Ето така некня седам и си мислам да му има майката колкава беше голема тая Югославия, неко се поштоеме, и се сакаме меѓу себе, се помагаме со надвоем. Се една пе да земе да сите искарани, да со друг очите нечем да си види. Сикам, шо може да биде причината, ако веруваш за 5 минути ми текна. Ама мене ми текна, со чаршичко школа. Шо не му текна на ние инженери, има толкова доктори и завршија политичари по цел ден, акат наму седат разправат за воа за ноа. Оти ним не му текне, шо е работата, зашто не може народ се сближи. Штафета не сближуеше, не унадуеше. Кад ще ми текне колко беше тъга Югославия. Наму од Джевджели до Триглав трчеме, не па сега Македонија на педа земја, 300 км около наоколо да не може да я изтрчим. За 2 сата че я изтрчим. И шо нема ни трошок, шо има една прачка треба да се направи за штафет си по изделка малко и 2-3 кила сок, што треба на владец да му се дадат, што трчат, што ќе надуват натам. Али народ важно, че се сближуе, че се засака, па нека дојдат, то ги вие грчишта и бугарчишта, нека правят Белев да ги видам, па ја прав чајба майка му. И знаеш убаво, че види тоа, вак сега си ја представувам вак сликата на стадионот, сите собрани тоа пано народ тука, да чир таму седнат и некој машко или девојче, некој кој е по-заслужен, поле свичките, так, догоре, ебат шире штафетата за оваа година. И народ ќе плуската радуе, и знамињата се веат, и патриотизам, и воа, и ноа. Баш 100 денари карта може да се наплати туа, и буџет се напъда, и трошкови се извадат и се. И на крајот на краишта, не ми е мене за мене, не ми е мене и за младинта да речеме. Абе, завиеме галабите, бе, нема кај да излетаме, бе. Да има штафет, па тоа ќе и пуштиме на ваквото, на стадионот има се изналетат, вака за Крзлавеев, да. Ма нема на кој да му текне. На кого? Само седнативија нашите политичари по цел ден заседават таму, седници воа, но само власти и упајте му умот. Dustin Hoffman, I'm singing in the rain. Класика. И резил бе, нищо да не се остави бе. Егоизъм бе. Не ми е ясно мен до кога вак четер бе, ама ичак ми брои не ми е ясно. Абе вие народ треба да се остави бе, кој шо знае тоа да си го работе. Не вак сега инженери работат у бакалници, бакалите, кој у парламент, кој ваму, кој наму, се неко наапку работа. И со воа шо направија со 5 години изборуват, може од кога сме самостолени изборуват, се трговија бело робие, де проституција, де воа, де ноа. Ами джо, ние не знаеме, ами од векови го имало тоа. Порано се викаше курверлък, сега го викат поинаку. Дај легализира го тоа, да се знае више, од две причини тоа мора се реализира. Прво, да знаеме кој не надуе. Второ, кој не надуат више да заеми по некоја паричка. А не вака сега, кој стигне не предаш, а ние не знаеме кај да се завртиме. На крајата краиштата ми сливата не е акцизна роба, па да не се троши тој да оде Джоа Алва, бе. И шо направи од воа табу теби филозофија, Джоа, Бог знае шо е. За курврлъкот се знаело одстално, ами своевремено уше народниот певец бреко имao пеано тоа у народните песни. А знаете ли на Пилето ми пее рано на сабајле. Шо е пилто? Динг на сабајле. Джо кобра. Так! И после на невестата. Па ми ја буди младата невеста. Шо има да буде дънча? Чесла случайно. Се знае шо ще работи. И аз сум, право да ти кажем, и наискрено спремен више за овие бизнис. Не се ми е подготвено тоа документација, се што треба. Знаеш како ми е педантно тоа след. Чекам само законот да испадне, да аплицирам, да се префане тоа да оду јав и почнувам одма. Сега малку е кај на заебано тоа што државата нема механизам тако стар да може да те помогне. Разбираш, бар за репроматеријал. Па че морам за почетки си да сам да почнем, јас сум спремен на тоа да ти кажем.
Па после, полека, ќе уклучам членови од фамилијата, ваму таму, и то полека ќе стане мал бизнис, семеен, така, или среден бизнис, така. И да ти кажам, после ќе се шире, зависно од тоа, ќе се ширам од калибарот на ваквото муштериите и од нивната платежна способност. А може и државата не ќе пушта кредитни линии воа, ноа. Знаеш како ти е? Тако многу се за муабети јас. Ајде одам малку да повежбам. Сега до душе над плейбека, ма. Секој почеток е тежок. Машинта? Џерманска? Шо маки имам ја виден од тие џерманците, бре. 43 година на партиот комитетот да одиме у Јајце на Великден. Да ме наиме да одиме и делегација од Македонија. И тога испаднаа вие кафените, макијато, еспресо, ти реков ми рече, ајде вака познати угостители, си викам да спофалиме таму. И вземе кафе товаременен камион, туриме унатре од вие шеќерчинта, туриме од вие лажичинта што се заборавени унатре и кини саме. И таму негде на Трногорската граница, ка се погоди еден царинарник налет, мајка му дајмам, ка запна отвори камионот. Чекам му, викам, друже, па не бива так ни владена делега. Не бе, вики, или отвори камионот или врати се назад. Отвориме тој камионот, го виде кафето, не рече ништо. Ко виде шеќерот, не рече ништо. И ка ги виде вие лажичинта, ка се налути, као модре цел. Шта е ово, вика, мајко вам вашу македонску, ви нама подвалујете расат за лопате, вика. Мъж, вика, од тука апсана одма. И јас викам, леле, ќе ме затварат вие. Од тука, да ме нема горе у шумата. Си викам, од црногорците куртулиме и така асо олабави и ме фанаа за бела џерманците горе. И јас му викам, море, чекај се разбериме. Не може се разбериш, они лафат џермански, ни наши, ништо може се разбериме. Само ми вика, ти од тука право Јасеновац у концентрациони логор. И одим у тоа Јасеновац и влеаме таму унатре. Седите седнаме, си кам, че и фаќам сега нешто на шарм да и фанам, да ќе ме пушнеш на заебанци на таква работа. И викам на тија, добро бе, ваа домачинска куќа лебе, има нешто да апнеме тоа, вечера нешто да понудите. И тако дојде еден бел мантуар, полкава шницел убавака. И јас јадам, стикам се нашалам се троа. И ми прашува, како вечерта? Му викам, добро, викам, јас не е лошо, ба, јас сум специјалист за вакви работи. И шо готвач ли си? Не, му викам, вакво со чевлар. Ка се налути, мајка му да. Абе, вика, гасна комора. Чека бе, мајстор, каква гасна комора? Ами јас една кола ќе помине се закашлувам, таму гасна комора, ако ме туирте, ќе се задушам цел. Не, вика, гасна комора. Среќа, дојде еден господ здрави да му даде од кај се појави, влезе, вика, има ли некој, вика, тука стрелачко искуство, ја одма, ја. И вика, добро, вика, чим си ти стрелачко искуство, ај ваму, вика, на зидот, вика, ќе те стреламе. Ајде! Јас додек се свести, еден ваков зид, тој џерманците спремни у секој време. И туку го навестија зад мене. И застана, јас tu се наредија 6 души, и кога почаа да пукат, со пушки, со пиштоли, со топови, тоа тука ме погодија, тука, имам още дупка, имам тука, ако не веруваш. Арно, не безсмртно погоден. Ръпна 2 пати, го први пат зидот од друга страна да бегам, кај се најде тука една плочка се слизна, у водака направи едно вирче, шлак унатре, утом. Кај ќе одам вака, башка и ладно беше. Сикам, ај, брати се цацко назад. Се врати назад, вие намрштени, навредени. Ти, вика, сега, у чус, у самица, вика, има цела вечер да преседиш. И у тоа самица, цела вечер, ако веруете, од страна, око не склопи. Док и 15 за 5, така, и вак се ова петлотка го слушам и се подсечам. Само што сум завлекол и туку нешто ми стропава, гледам од джамот надолу, се редат ви што затворениците долу и вратата стропи и отварат тие џерманци и вика, ајде Цоцко, лос! И испадна јас надвор и се наредиме, сега сите стоиме. Сега чекаме, некој не знаеме кого чекаме. И едно време,
тоа хеликоптер застана и току излезе од таму налутен еден лош вак коста чесла на десно и му стачиња има едни тука, како се ви каже. Чарли Чаплин? Не бе, Чарли Чаплин го знам, Чарли Чаплин од Пархуило со вихором него. Хитлер. Налутен, вак шета по тоа, и наредени си туки ги. А мене ме нура, знаеш, му кажале си ночи што се случи. И само му вика, ти изаđи 2 корака напред, знаеш, на германски. Ти изаđи 2 корака напред, маш. И дојде до мене и мене, јас стоам ваки, спрам дека не го гледам. И ми вика, ти изаđи 2 корака напред, маш. Ја мрчам. Изаđи бе 2 корака напред, маш. И ја на германски му викам ја, не изаđувам бе 2 корака напред, маш. Бате бе, ти ќе ме командаш мене. Ка се налути. Почна вика, марш! Марш, не ќе те видам тука. И утредента, у политика вак со волкавија букви напишано, Цацко Конопишки, избачен из Јасеноваc због недисциплина. Него, друго ми беше зборот. 45-та се ослободиме од нив, ама не можеш бе, пак го освоја свет со техник, со технологија. Јас чешмаџија работам и одам у Кодинг, најпозната фирма, си викам, дај да видам нешто алатки да си земам, да се осовременам. И одам таму, најубавата алатка за правење на навој, што ја прават, а гледам Made in Germansk. Сакаш нечиш, ако сакаш би и съвремен тип, ќе ја земиш. Ме разбираш? И јас се земам, а срцето ми се кине, бе, работам со неја се, си викам, шо ти е мајко со технологија не освоја. Надреноска такви скора нема. Се слизне некој бе тука да се пузи. Kada sreće Абе, шо е бе? Шо е Шо е бе, старо? Слушам, К-15 ви го кинале у 95-та, нема да има, а? Бре. Пу, јазик. Абе се серам, на младоста да ви се серам. Бре, денешна омладина, бре. Денешна омладина, бре. Толкав бе, колку вие сум устрак од сега што си ги се, дали 20, дали 21 година, до Сабале се кажа долу на мајка на татко, викам, ја чодам полеп, ја ева Германија фана нам горе. Але пати оде, за Германија напошли да не учи више. А мишешка од тоа до Михен 14 деца! Ще ја набрам топка чај, се сам да знајте. Ај там не играли, што играј. И отиду првиот пат кога бил в Германија, што заеба со многу малку пари, отиду до моја мајка. И не може да работа да најдеме, 3 недели така се сит пари ги соши. Викам, Цацко, ти ја еба работаш, а еба. Враќи се у Конопи, Штамбер, жито имаш, нешто работиш. Кога вака не до джамче, вака не вестерно на сам послуга, закачено на бело листе, нацртале авионче, на човече вака малечко до него и написано около вака Ахтунг. Кам шо може ова да види? То потварам тоа джамче на друга страна на кавдаречка написано, се бара вика шофер авион да тера. Кам Цацко, има мајк сега, судбината било тоа авион, нешто се работе. Да спечали се година. И отиде у тоа фирмата, а таа фирмата готова да пропадне више, готова. Викам, ќе ги извада вие, ќе ги изведам на прев пат. А тоа беше 68 година. Многу битна година беше овие. Дупчек го надира, а Индира Ганди ги изведе кинеиш на прав пат. И отиду, се запосли и работе со авионот. Многу ме сакаа да има, многу беа атрактивни. Ќе земам тоа авиончек, западам, нагоре, газ ќе му набијам до даска, сите пускат одолу. Долу на границата со Полска, вака ќе земам како оде границата, ја така му шарам со авионот, вие маму на радарот ги заебаа, не може да ме фанат на радарот. И еден ден си викам, шо еба мајче му влезам у Полска, му влега у Полска и кога се зададоа 600 дни руските авиони, сите помине. Ја газ до даска напред, пичи ги да чука у Германија, ръб кочи с места му закончи и ба, мајк, сите си мраве долу. И ти викам, многу ме сака тие директор. Многу ме се кажа, мајко, и после му викам, слушај, ја не можам да работам више. Еве сега ви изведу на прав пат,
Дайте ми на хеликоптер, вака туа локал да си возам, да си шетам над Кинавек. И ми даде директорот, ја до Собелина иде, рано, и ме буде, ме сгодиска вака, ја гудише ја многу и ме разбуди, вика, де вика, ако сакаш, Цацко дојди, чекат патниците, вика, авионот, вика, неќе да запале, да рушиш, треба да оде да го завлече на хеликоптерот. Го завлеку, и викам, таа, што знај, прави тоа, ми се смачи што таа работа. И еден ден, шетам така, не Цачка едно стук гледаш, јадам на го. Шетам така, со хеликоптер ти гледам вака една пољана, големо тоа хамбургер, огромно пичкуме. И не деца вака со машинката, коса тоа трава, таа коса. Викам, че гледам вие деца, кој одам таму наши деца, напечал ботидени, преку младинска задруга, трава таа коса. Викам, деца, тргнете да ви поможам тоа, ги тргна вака настрана, сите го решили, тоа го заврт хеликоптер таа, кој рекол на 2 пати, еднаш, уште една стрела трава и сега викат, мајстора, каде бе? Да ти се серам, младост, да ти се серам. Јазик, бре! Ја си на кого радост ти му носи, звезда си, а ниту име не ти знам. Кич Словенец, многу убава песна. Што да ви расправам? Јас од мал ептен сум бил талентиран за музика. Значи, таков талент, кажуваат жените у малото, се нема родено. Мама прва открила дека сум апсолутен слухист. Она баш не расправа, вика една Сабајлина, лежиме така у собата и уште петлите не беа запеале. Комшијата вика, прдна негде ки 4 сати, вика, ти оп, тук ги ококори очите. Прв стана, вика, се разбуди. Абе, и му реку, тогаш на тат му рекла, дето е многу талентирано, апсолутен слухист за музика. И каја награда, дедо вика, че му купуиме рамоника. Се собрали и одлучиле. И аз си рекол, че му купат ваква рамоника. Кога да не стоја рамоника, ваква, за свирење. И Кордиса и аз да вежме тука дома, се собираме навече, си пееме песни, но кој која ча посака. Дашка на Коледа, кога деме, стално бе главен, аз ги пее на Чичо, Ина. После ери, јатка од магаре, затка. Сите ги пее, знаеш как, од прва до последна. И едно време, мајка му вика на тата, му вика, слушај, во најшто дете многу ќе го биде, вика, да му купме, вика, една, да му донесме голема рамоника една. И тата ме гледа, вака ме гледа и вика, знаеш што ќе го биде? И ми донесоа, тата одма утре се балинта у Сојуз на борците. Му рекол таму, дајте таа од 44 што останата хармоник. Стварно беше ратен инвалид, 11 куршуми имаше уна дупки од куршуми, вака, баџи големи, ама свиреше, што да ти расправам? И зе јас вежбам, работам, свирам и се вака не згодно, јас ќе речем, Радојка и Тире Живки, цело време ма прателе како работам, како вежбам, има поканија на тоа прва хармоника, тогаш Југославија да учествуваме и јас кога зе да вежбам, работам, ами има најболje пролазно време. Анома, ка нече џаволот некоја работа да биде, да биш мајк, што да правиш? Свиреме, се ми се чини дека беше у Монополот другарска вечер и јас нареден вака весници тука од тоа многу душеше хармониката, 11 дупки кад што раздуа, а тие налет еден се погоди на вратта и многу гужва па таа вечер. Цело време затвори тоа врат, таманча отворат вратта, од тоа дупките ќе растегнам хармониката, кад ќе му ударе една промеја, кад се затна цел, запалење плуќа, 14 дена у болницата ги излежа. Си викам, отиде мојата кариера и стварно така бидна. Ни хармоника се виде, ни ништо и сега се превентира на гитара, ама не е тоа да ти кажем право. Чија си, на кого радост ти му носи, звезда си, а ниту име не ти зна. Ајде, оди тамо да јади се. Ето, толку време помина и още се заборавам дека во ми е дефектно. Памтам беше 54-та година. Милен, чеки! 54-та година
Ѓурџовден беше, баш се роди Славчо Каши, славеме. Мирен, Джеки! И стигна телеграма, вика, веканам напојадок да дојде у Америка од Никсон. Така набрал 5-6 души. Си викам, ај, голем оаторот на човек, чуди сега, нема смисла. И се собраме таму, собелите у Монополот. Монополот беше најголема зграда, тој у Кавадарци. И од тук чуеме за Демир Капиот, Демир Капија се кирисуе. Гледам таму на тоа старицата, вака на 2 железа, ги изнаредиле едно по друго вака, 5 автобуси ги врзале еден за друг, а само првиот работи и ги влече вие друисти. Викам, види вие Демир Капиј, цяма бистри изпадаа. И стигнаме зачес тука, близко Солунското море, се качиме од тука дебек за Америка со брод. Дали 14, дали 15 дена, сега и не е битно, патуеме и стигнаме, а на влевањето у Америка јас сум се успел, сум завлекол и ме будат, стани цацко, стани се буда вака, ко ќе видам, шо ќе видам, бре, тоа се монополи наредени, еден до друг, монопол до монопол. Сикам, воа мора од бетон да е градено, воа, која друга фирма може воа да го направи волку баво и големо да биде. Сикам, чекай да се јавам кај мајка, да не се секира мајка, каја мајка, знаеш како ти, дека сме стигнале, и нурам будка да најдам, и најдем една вулкава голема и пише горе Вашингтон пост. Се јави, и стрчаваме на човек, минуја тук, викам, кај седе Никсон, бе? И вика, тук човете, вика, по ваа улицата права, шо е за раки и чаршијата, па на крајот има една по-ниска куќа, вака завртите десно. Тука има едно кафененце, одмак кажеш кафењето има една бела куќа, таму седе Никсон. Го не доме, флегоме, ово, добродошле, седните, вао, тао. Мирисам, вака осеќам, жена му прави појадок нешто убаво, че не послужи. Ама некоја атмосфера, вака осеќам, кај нешто не ми штима. А тој баш, разбраме работата, Никсон го фанаа, одел со оваа Watergate. Изеда и жена му го имаше нешто разбрано и она нешто наапана беше. И вика, ајде невесто, дај за гостјата ваму нешто пред да појадиме зелена салата. Виш, зелена салатичка, нешто тури, крставички, ваа. И она донесе тоа тури тука и таман на здравиме да се напиеме, она дали налутена е била нешто, дали намерно или не сакејачи, не знам, а тоа турала, оцту натр се заборавила. И јас да буцам со тоа величката, да апнам, ка се засркнал тоа достот, ка се раскашля, кашле, а седиме вака ја тука, каши веде седе Никсон, одма добре тука Џони Вајсмилер. И му вика Никсон, Џони бре, Џони, а бре удари го човек се закашля. Ка ме опрегне нека му удари, до тен денес, гледаш што ми да прави. Синоќа, само што го бе избањал мачорот, куќето го нарани и легнуиме со госпожата, телефонот звоне. Бабата. Абе, сете цел град лафе, многу виски си пио. Не е бате бела ракија че пијам. Не е Цацковиче тие што беше, што клечеше наму на 2 камења на конопишките скрки. Успешноста на бизнисот зависла со тоа како ти сече бойлерот. Некој на еден пишка му продаду за 1000 марки. Како? Како де? Му даду бишката, он ми даде 2 кокошки од по 500 марки, книговодствено се затворим и готово. Аз зборувах стварно у градот, многу лафат. Сигурно и ти си чул. Вакве, воа праe махинаци, мучки, скалмуци. Чулам они нешто на чулот, ја врзан со Чиро, со Бранко, со Сторе вамо. И демек не е Цацко тие што беше, но и што муабет, цело време саде виски пио. Пијам. Сакам да кажам, човек треба да биде концентриран, да има една јасна визија што треба да работи. Мислам вака да планира. Јас имам тоа, сето ми е уште сега испланирано како треба да работите. Сега, например, убаво ми вика тука анкета, че има бензинска криза. Фино, лепо. Чим има бензинска криза, значи човеци нема да возат коли. Че возат точаци, ако не возат коли. А чим че возат точаци, јас телефонот, ало, мамки и брачета, дајте ми, порачите ми, донесте ми вакво 2 шлепера, штипки за десни ногавици. И тоа оде џо ало. Зошо оде џо ало?
ефтини купувам, скапо и продавам, ще завъртиш работа, бизнес то да е. Ама за това трябва бойлер. Сега, компензациите са после да приказва. Компензациите трябва да знаеш и повреш, работите и скомпензираш какво трябва. Я произведу плитари. Вие у Скопие керпичи ги викат. Имам 5 души джубци, они го работят това. Що правя сега? Взимам плитарите, ги носам в Албания. От албанците взимам млеко. Млекото го носам, го прачам в галичник. Галичани ми правят сирени. Сирените го взимам и го пакувам като полупроизвод заедно с... Имам мувла доста вако подром от това глинта шофача. И като полупроизвод ги носам у Корея. Корейците имат так, това цяло го пакуват, го носят у Швейцария. От швейцарците взимам осмичка мутърчиня и барам на компютъра. Так. Загледва компютър. Маре, това осмичката мутърчиня, как ги даваме ни? Добре. Осмичката мутърчиня ги даваме у Кина, кинейците ни дават торив, ги пакуем вречи големи малетки от 3 кило от кило. Оризът го носам у Румъния, от румънците взимам лим и железо, железото го давам после у Русия го носам, от русите взимам тенкови и топови направени, готови обави, му ги носам двама на сърбите ги взимат, а за тенковите ми дават пакети обава спаковано, стария лища от Цървен кръст ще сбират от хуманитарна помощ, я лища му на джуп, тони радостни, без пари ми работят. И после Цацко пиел виски. Пием. Ами трябва да ти текне. Трябва да ти работи бойлерът. Него... Ти си много бистро дете. Ти да дойдеш у понеделник, да гледам аз сега како ме пратиш цяло време. Да дойдеш у понеделник у 8 сат, че свършим работа и че работим заедно. Айде. Ало, Маре. Слушай, отиде ли бе? У понеделник, ако ме бара, некој... нещо до хајата. Ај. Рива, пелите, ме... Ижусаво... Здраво, колега! Слабо! Оди подолу, може повече яде там. Нема бе денеска ни за риба, бе. Не па за леп да вадиш од рибите. Лажат тие што викат дека јаде рибата. Повише лафат од што фаќат. Тошо. Колегата, зошто го нема со мене на риби денеска? Ајде те питам ја. Зошто? Отиде 2 дена без мене на Вардар долу и кажујќи ми да ме колкава риба фанал, го има работа, го изчаши. Фрли, не го фрли. Ми бркаш, Сиктер, ми бркаш рибите од тука. Шо народ, шо стока, бре. Ви од владата, бе, ја не знам шо чуден народ, бе, бе. Абе, шо толку запнаве по на трансверзала исток-запад, де патче правеле од ваму до наму, се договарат со вие, пругаче граделе од ваму. Абе, земи ме златна идеја, бе, малку чукте главата, бе. Абе, направи шо не направиш трансверзала запад-југ. Земи од Вруток Вардар до долу до Солун, шо му фале да го избетонират, гледа го. Злато, ширина има, се имам. Шо сака во? Фрли му монти се, ефтин се циглит, одвија на ние крај, одозгоре удари му почна. Знаеш какво джаде излева, бе. Абе, ти народ си изтепа да се возе по воа, бе, мерак ќе му биде, бе, задоволство, бе. Ами од тука кашо е на долнина, вака, по течението на Вардар. Абе, кога се пуште за саат, како саат, бе, за пола саат у Солун, бе. После ќе направи историчка атракција. Од време на време ќе оставиш по една дупка, нели тоа, кога ќе го бетонираш, воата одоздола, под прицок, она ќе се ствара и ќе почне, ќе имат вие, што свиква, вертикални водоскоци. Сега водоскоци сегде има од светот, ама водоскоци од Гомна нигде нема, само на Вардар ќе има.
Ама треба да му текне некој да го направи тоа. Цел свет ќе иде, ќе плаче тука. Па патарина зашто ќе возат. Па ќе направиш друга атракција. Цел народ се тепа кога ваде карти за автобусот, за прво и седиште и за второ седиште и изваде карти. Ширина има Вардар, че и пуштиш автобусите, бочно да одат надло за Солун, си ќе седат на прво и на второ седиш. Само треба да му текне на некој. Охо. Ја знам шо му е нив. Нив ги стра, грците как ќе реагират. Ти гледај, ти шо имаш корист, бе. Прво се затворе Вардар, гомната нема се гледат. Смрдејата нема да не иде, да не уништуе, да не труе ден и ноќе. После, кога ќе отиде таму Вардар, па ќе избетонираме таму у Белто море едно делче вака за да може колите се паркират. Само страот е тука голем. Они си викат сега, ако се набие тоа компресија Вардар, ако се избетонира, кога ќе излезе таму у Белто море, се може да поплави таму да излие морето. Дека може море да излие, бре? Како може море да излие, бе, кога у морето сунџери има, тоа се упива. Ама на кого ќе му кажуиш? Рибар плите, Марижусово, Нече, бе, шо ќе закачуиш, нече. Ка Тито, ка Хитлер, и ка Наполеон може би нели ка Тито, ка Хитлер, човек не се рече на ова денешница. За да може човек да команда, он мора да биде, да бил у затвор, да крадел, да лажно да се тепал. Не може човек да команда, ако не бил на гробишта, ако нема на чашичкото, што се вика. А Тито беше многу јак човек. У време негово комунизмот се знаеш. Бела кошулка, врската наместена, оделото тука, колата се бендише, иди топ куче, топ запали се кредит, пали вози, шибај. А сега шо? Шо сега? Ха! Еве, некња деца дошли екскурзија, 2 милиарди му зима за мочење таму на децата, мали деца толкацки, оде да се мочат, 2, 3, 5 милиарди му зима. Па тоа треба да се убие, бе. И шо? Как ќе градиме држава ни? Ти да градиш... Извини. Ти, за да градиш држава, треба да си економски јак, треба да имаш кадар за тоа. Ти, шо курат грците таму, дали те признали или не те признали? Ами ти ако имаш стручаци порано, Тито даваше на секој инженер, ќе му даде чин мајор, на секој доктор му даваше чин покори, се имаме академици, имаме инженери, имаме доктори, имаме све, а државата зачурена тука. Па шо? И шо? Како ќе тераме работите? Оно се знае у Шведска, економски јаки, у Данско, Кина, председател точак вози, може ли сите луѓе се запосли? И шо? Како ќе тераме или како ќе градиме државата тука? Грците не признава. У време турска династија, ти си мал тоа не разбираш, секој родител кажуваше на детето, ако треба и сам дома кој жој ќе му пресуди, ако прави некој закача, како се закача таму. Не сме он сега, ако бил курин сега да земе турчинката на шиптарката, за такова да фаќа. Не може да така. И шо? Како ќе тераме ние сега? Тоа пичко матер да ми прошли за тоа, се треба да се да прави лом. У зградата, паркиралище име тука и одма земаат на секој 2 дена коли крадат или акумулатори да ми крадат. Па тоа треба да се убие, бе. И шо? Како ќе градиме државата? Ја писмо му напишав на Чиро Григоров пред некој ден, викам, друже Чиро, ти не си од вчера, ти си неки патешен човек, ти си поминал и си тој решето што се вика. Немој се од џамии да градиш држава, бе. Абе, дете мало ако го однесиш, тоа се деца, бе, ако го однесеш ти на ваквото на маса, седни го, чите истори чорбата. Однеси го на вакво на плажа, прво че се налапа песок, после ще го гътне сапорот. И шо, как ще градиме ни држава сега? Бабе, да му имаме извод кота! Извод кота, само тата кота! Шо ще напикал у нас? Макар че градме авторитети обаче, ја работам с чашко, да ми се смее народ да се плашва. Сој тука, еди, печко за мене. Моята фамилија е многу авторитетна у градот. Ние сме, каде дето ушка се раѓа, уша малечка, не знам, од ваздух ли, од војата ли е тоа, ушка се раѓа, дето одме му се гледа селички тук, значи му текнуе, че го биде. Че го биде за било каква работа, за техник, за електроник. Ние сме специалист за електроник. И јас нема куче у Кавадарци струја што не су инсталирал водата.
Сето, тоа од нашата фамилија. Ние, џерманците, која измислија парната локомотива, ние 3 дена после тоа имаме готов нацрт направено, нацртано за непарна локомотива. Ама не е војната, а знаеш, убаво беше направено тоа. Она дено од вајаство на дено и че го најдеш двете работи, после он виж само натки со надуе. Лепо мајките се, што да правиш? Ние многу познати и по тоа што нашата фамилија први го донесоме, може и за бивша Југославија, у Македонија тоа 100%, семафорите први... Абе, мани ми со тука. Први донесоме семафорите у Кавадарци. И ги ториме горе на марениците уши за него тинци да не може да идат наваки. И тоа не спаси, да ти кажам, 43 година инвазија ке правија германци. Ние разбраме са Берлинто, они се спрема да идат неки Кавадарци и ги гледам горе семафорот, го кучим на црвено. И они каш идеа бр, тоа тенкови, авиони, седат вака наредено, оп! И тук застанавак. 105 минути, 110 минути, гледат ниш не бива, црвено светло, културен народ, налево круг, сики ни саат си отидоа. И не влегоа у Кавадарци. Сега. Благодарение на тоа, 57 година, Тито дојде у Кавадарци, го знакна благодарност зашто не влегли џерманци. И по сите салтанати кај што е редот, земе улиците ги изчистиме, дрвјата и варосаме до половина со вар. У комитетот беме ни да дојат тоа знаменци, да наредија јас тука по настрана Б и ска се изгора. Од доздола тук се зададе таа колти, почаа се да пускат Тито пускат. Иде нагоре, направи еден круг вака и мафти со раката вака, ги поздравува Јованка, полјупцоделна сестра, го гледам он ма со раката, ама каза нура некој вака ден наваки се врте, ден на ваа страна, ден на друга страна заврте. Изврти уште еден круг, па не ме виде и така позамина натка и му текна. Од суја, и му вика на тие официри, не возеше генерал, мислам бе школата. Кочи мајстор, вија рп ручата, врати тоа назад, враќа назад, застана и ме гледа вака. И ми вика, Цацко, ти ли си бе да еба, мајко? Ја му викам, јас су бе дружитето. Шо работиш бе, Цацко? Ми ништо му викам, си живеам у Кавадарци, тебе събраме, тебе да те пречекам. И се завртне Јованке и вика, Јованке, знаеш ли колку голем човек е? Вие човек го испуштиме каде леме тоги за народни херои. Тај се ја извади од ташата, од тие златните медали. Јованка преборичкото од ташата извади една волкава вака златна медалја и Тито дојде и ми ја закачи тука. И ме гледа во очите и ми вика, тебе, Цацко, шубао ти стоја ваа медалјата. И се завртне Јованке и вика, Јованке, дај още една. Јованка извади таа медалјата, ми ја закачи тука. Ме гледа човекот. И криво ми ја умре човек, ја на погреб не му отиду. Ајде бре, доста ти бегај таму, ајде ми со тука, ајде. Оди таму на ваквото, дуе таму ауспук, да нешто луиме колата, ајде. Оди позади, ајде. Дуе ауспук. Ајде! Дома! Ајде, Мирна! Гица, Мирна! Воа се бишки или некои свињи ги викат, уствари тоа се бели ландрс, местната раса. Порано гледуваме други од тие лојавите, па идеја луѓе со вакво да се купат бишка, па ќе земе, ќе врза браникот, ќе истрче до градот, за да може малку да се растреса место, да остане само на месо лојот да ја падне, во е само на месо. Ја многу берам гајле, вака приврзан сум за нив, ептен што се вика. Многу се убави, гледа ги, па на маста, кај ќе ставиш јабък, кај ќе му ставиш уста, ептен. Али сака околу нив да си нон-стоп, гарамет сака. Некња, еден комшија ми вика, комш, толку си викше соживеан со во свините, дори почнаа на тебе да личат. И може за тоа еден ден, некоја која ми дојде една инспекција да јбам, дојдоа јас наведнат неш меѓу свините тука надолу, не ме видоа брата и питуваат, не ме познава веројатно кој е газите, тоа му се исправи јас сум, шо е работата? Ами контрола да видиме со шо ги раните свините. Му вика, му давам помија за ручок, му давам навечер мороска. Не можело така, вика, неквалитетна храна, вика, после место смрдело, он не се гледа под мишки, около локнон како смрде под мишки. Тука, ај си викам, шо треба сега казна, вика, 2000 Опа, бато! Ај си викам, си плати там. Позва ден, ево ги па идат. Со шо и рани свините, сега му викам, сега му давам.
Ја ние му давам за ручки, највечер кај Гана му правам јогурт, млекце, нешто полесна храна и навоči се повеќе. Многу било тоа квалитетна храна, 25% данок ме опнаа. Баго, 25% данок. Му вика, море ви, шо работи тебе? Ништо, вика, толку, закон си е закон. Добро. Тречиот пат ми идат и ми питуе, Гица! Мирна! Ме питуе тречиот пат, со шо ги рани сините? Со шо ги ранам, не ги ранам, ништо му давам по 50 денара, па која шо сака нека си купуе. Па ми опна казна. Си викам јас шо била работа. Вие че сакате едно бише да му заколам јас. И го фана едно малечкото да го ебам. Мам го напикал чошчето да го ебам. Таман да фанам да го колам да го ебам, ми избега да го ебам. Елам да те ебам, ми прста да го ебам. Живеј му, викам, твој късмет бил. Иначе имам едно дете ангажирано тука, диф има завршено, не вработен. Ми вежба свините малку вака, за да извишат малку, за да може да наимат малку на килажа. И ги вежба секој ден. Тоше! Ја ела ваму извежби и троа свините. Ајде, молим те да регистрира камерата тоа, молим те. И ја вежбам по троа свините. Гиди! Ајде, Тоше, доста е. Јас 2 сантима порасна вака. Види ги, фани ги малку, молим те со кадрото, фани ги малку. Знаеш што се убави? Ги гледаш как се групират 2 по 2, 3 по 3. Се договарат кој кај ќе оде за нова година на која маца ще еде. Гицо мори, како ќе те личи на еден шведски стол мори. Гицо мори, Джоелка. Ова. До кај дојде медицинта да ми има мајка. Кога бе мал јас, кога ќе отидеш на доктор, на рака ќе препишат апчиња. Воа за пролив, воа за запек, воа за ноа, антибиотици, биотици. Што да кажувам? Денеска се дојде више, нема сена, дојде на база на природно бивање, значи биолошка храна, биолошко јадење, биолошко пиење, се. И кога се лечиш, више се лечи таа природна база на травки, на написот воа малку, написот на чајче. Мене докторот ми вика, значи, обавезно нас забавот јас, многу ме болеше желудникот и ми вика, тоа ти вика од гастритис. А ја немам ни пробано ни гастритис, ни сум пробал, нито сум медисно. А он вика, ти да си пиеш, нас забавен по една ваква стомаклија, една линцора, че ја бапни за тоа да направи се бактериолошка деконтаминација од тоа ваквото бактериите деструктив прават у вакво после че можеш дижестив да пиеш и ми препише и дижестив после неделја, обавезно по една чашка да пиеш. Ми рече да пијам пиво, оти пивото е убаво било и убаво да те кажам, тера на мочајен се прочистиш и бубреци, и мочни канали, и бешика, и се. Тоа е многу убаво и пивото е здраво, значи 1 до 2 пива обавезно на ден да се напиваш. А бананите само за шо се? Абе, шо бе правиш вака бананите за друг скеч, бе, држи ме, шо сте издавили тука? Значи, шо би беше зборот? И ми вика докторот им и многу било добро било по едно капаче, да мора повише, значи скромно, по едно капаче ракија појака, да бапниш 3 пати на ден ради циркулација, да биеш свеж, да биеш тен, да добиеш убав лепота. И ми рече обавезно, оти ја имам и крвен притисок висок. Значи вика, црвено вино, тако трва некој црвено, вика, тоа мене не ми сметам, право да се кажам лично, црвено вино го кутка притисок. И обавезно со јадење
една чаша црвено вино, да пиеш, а да ти кажам, јас право, јас си препиша муж по една чашка од прочитал вестник дека и шеќерна кутка. И една чашка за шеќер, не за вино. И белто вино е многу убаво да го пиеш, само зашо беше белто вино? Бело вино беше за памтење. за памтење беше белто вино многу убаво, по една чашка неделно, не може повеќе, ни доволно, една чашка неделно да се напиваш. И сега, вака си вика мајко му, имам на кој да реđe не донесе во медицинца, се те гледат пијани, си викат вие пијан на здравствена база. Да не ми разбираш, тоа е многу незгодно. И јас среќа, фала Богу, што сум многу почитуван, господин у зградата и сите ме знаат. Знаат дека ја не пијам, ја не се опивам, не сум јас алкохолицен, јас не сум пијаница. Иначе, Бог да чува, знаеш како ти е, ќе те видат со чашката и ќе те мислат пијаница, а ја уствари се лечам.